Да, бугарскиот премиер Петков вчера побара во земјава да се оформи некоја институција која ќе ги заштити нели правата на бугарите, па тоа значи дека дали тоа треба да биде некое министерство или како го замислуваат според резултатите од пописот има 3500 бугари. Не, тоа треба да е показател дека ние имаме министерство за тие никој пат нема да престанат да си бараат се нешто повеќе и за да си имаат алиби Европска унија зошто нема да не прими. Мислам тоа што го збориме за вето, Бугарија е во исто време членка на Европската унија додека и Грција го имаше ветото, така наречено, спрема Македонија. Нели не можевме да влеземе заради спорот со Грција и нивното тогашно вето. Бугарија тогаш не поддржуваше кон патот кон Европска унија. Што значи, ако тогаш исто разговаравме со Павле, Павле ке речеше, сите други земји не поддржуваат, само Грција не поддржува. И нема да беше управо. Пошто сега еве се појави, грчкото вето наводно заврши, почна бугарското вето, утре ќе бидеме од прагматични причини, пошто многу прагматични политичари имаме, они се нешто прагматично прават, а нашите проблеми се потешки и се мултиплицираат. Ке се појави некое трето вето, го имавме и ветото на Франција, да не го забораеме помеѓу измеѓу грчкото не беше тоа вето за нас, тоа беше вето за процедурата. Без разлика, без разлика се одрази на нас. Се одрази, тоа им дае вакуум на бугарите да смисла декларацијата. Не. За мене тоа е процес, кој што секој и секој пат ќе има. И сега бугарите вие кои ќе им прифатите, добро е од прагматични причини ќе ви прифатиме да бидете во уставот, они ќе речат сега ќе направите ова, уште ќе ни направите тамо ќе ни дозволите фашистички клуб, ќе ни дозволите да направиме комисија за не знам каква заштита на бугарите во Македонија. Од друга страна, тие ни бараа нас да се откажеме од грижата за македонското малцинство во Бугарија. Има 16 пресуди таму што не се ни... И тогаш ни од прагматични причини, како што вели Павле, свиткавме кичмар, рековме, добра, ајде ке се откажеме, само да не правиме проблеми. Ова луѓе нема крај. Значи, ова се гледа, беше... тука си и тука е голем мајтап. За жал, имаме луѓе како Павле, што секоја си веруваат во нешто кое што е приказна од бајките и ние сакаме да си измислиме дека тука има некои луѓе кои што не сакаат да идат во Европска унија, а ви кажувам дека повеќе од половината сега, значи, предходно имало антиевроскептици кои што не сакале да влезе Македонија во Европска унија. Сега од тие сите што сакале се зборуваше за некој процент висок до 80% можеле, ви гарантирам дека две третини од нив сигурно сега ако ги прашате, изведете го на референдум, еве ако прагматичарите имаат толку храброст, нека постават прашање дали сакате да влезете во Европската унија, прифаќајќи ги условите од договорот во Пресво и од договорот и барањата на бугарите, да видите дали ќе имате 10% за. Значи, зборуваме за, знаете што, све е убаво тоа ако сакаме да сме у некој филм, па да си мислиме дека сега ние нешто треба да направиме, па ние сме паметните, треба да сме вакви добри, скарани со комши и сите нас не мрзат, кроткото јагне, свиткани кичми, прагматичари и така натаму. Навреда е за македонецот, ова што ни се случува, навреда е заради тоа што, ја ви кажам, дури има луѓе што и то толку не се противат, дури и на промена на името, се противат на се она што понижувачки ни се случи после таа промена, кај што брусеа шахти, кај што ти викат, ако ја спомнеш државата, ке треба тоа зборот на СД да го спомнете едно 20 пати додека зборите. Еве, јас 10 пати го потреф името на државата и реков Македонија. Не, во ред, не зборам за тебе. Поради тоа што го правиме, дека не е комуникација до официјален државен службен. Да бе се уште на државна функција, целото име ќе го користи. Добро, тоа си е во ред, меѓутоа не е во ред да го спомнеш 10 пати, пошто со тоа приоритираш. Делот кој што сакам да го кажам... Извинете, само да го допрашам нешто, па ќе продолжите. Споменавте фашистички клуб, на кој точно мислите? Па ако Ванчо Михајлов бил соработник на фашистите, па се подразбира дека тие доаѓаат, највисока делегација доаѓа, промовира фашистички клуб во Македонија и сега треба, ајде ќе правиме некое, да кажам, украинско сценарио, ќе влезат во уставот, ќе не укинат како македонци и сега вика, да го спречиме македонизмот, вика, во Македонија.
Значи треба да се спречи македонизмот во Македонија, замислете. Некој... официјални okay, okay, кажува. Ако може збор два за на, да, сакав да. Значи тоа се случува пред очите на најдемократска Европа, пред дипломати кои што у мала рака ги познаваат европските и демократските вредности и тие на тоа не реагираат. Едноставно, ако не смее да ја дозволат на Бугарија да оди дотаму со такви навреди, а ние читаме само пред некој ден прочитав нешто за имаше Бачев објавено дека заради Facebook статус и кој што не гледам некоја страшна работа во него, дека е натеран да се извини заради тој што заради тоа што зборел нешто против бугарите и меѓунационална омраза создавал. Видите до каде одат наши институции на своите граѓани, а таму на политичарите од највисок ранг им се дозволуваат навреди кои што не доликуваат на уличара, не на дипломат. Так, или политички само на Бугоевски рековте, не го споменувате целосното уставно име, но и пред малко го споменавте Северна Македонија. Да, кажавте, сте го споменували и во студио. Да, и неколку пати кажав Македонија. Сега да ве прашам, дали мислите дека треба да се формира Министерство за Бугарија за да се задоволи Софија? Не, во никој случај не мислам дека треба Министерство за Бугарија, се преперо збор за земјата малку. Мене тоа ми е зависно од контекстот, кој реченица за што употребуваме по-формална, користам Северна Македонија, која е по-суштински или која е разговорна, си користам Македонија. Меѓутоа причината зашто си користам Македонија, бидејќи јас се чувствувам сум македонец и според договорот од Преспа сум македонец. Односно македонец кроз граѓани Северна Македонија, правото на избор е мое, јас одбирам да бидам македонец и македонец сум. Меѓутоа да бев државен функционар, ќе го користев целосното име што името е Северна Македонија од проста причина што договорот. Тоа значи не е македонски министер, туку е министер од Република Северна Македонија како што не, македонски министер, бидејќи што мислите ве за тој случај? Македонски министер. Македонски министер и никако поинаку, пошто е министер на македонската влада. Договорот од Преспа вика дека придавката од Република Северна Македонија е македонец кроз граѓани на Северна Македонија. Не е Северна Македонец, не е албански министер во македонска влада, не е ништо друго. Македонски министер во македонска влада, не, кој што по етничка припадност е албанец. Е, ние мислевме дека со билатерален договор. Ако може само другите поенти да ги завршам па. Да. Или ако сакате кажете ако ние мислевме дека со билатерален договор ќе го промениме правописот на англискиот и германскиот јазик. Ние не велиме За граѓаните на државата Црна Гора, не велеме таму живеат црни горци, туку велеме црногорци. Во англиската и во германската граматика, придавката од две именки е еден збор. И затоа секаде не именуваат северномакедонци, никаде не каде што почнува зборот со буквата С. А тоа што продаваме демагогија овде дека не е ништо променето, тоа е друго прашање. Ние кога донесовме амандманите на 11 јануари 2019 година, забораваме дека по предлог на пратеници од партијата на села Мисечини, на БЕСА, Собранието прифати еден амандман на уставниот закон за спроведување на уставните амандмани, во кој децидно беше казано дека државјанството македонско цртичка граѓанин на Република Северна Македонија не представува етничка припадност, туку државјанска определба. И врз основа на тој амандман, тогашниот министер за надворешни работи Никола Димитров веднаш го извести, бидејќи му следеше ова прашање доверба на грчкиот премиер, известување му испрати дека во нашето собрание усвоивме амандман на тој дел од уставниот закон за спроведување на уставните амандмани, дека македонско цртичка граѓа на Северна Македонија не значи етничка, туку државјанска припадност. И крците се оправда. Еве, значи, по право бевме дека со договорот не инаугуриравме етничка припадност, туку државјанство. Се оправда за да го добија довербата на грчките пратеници. Но како и да е, каква е бугарска демократија? Еве, пред некој ден бевме сведоци на изјавата на бугарскиот председател Румен Радев, кој кажа нема да дозволам легитимација на македонизмот во Европа и нема да дозволиме легитимација на идеологија од поранешна Југославија коминтерната, да си најдат место во Европската унија. Јовановски, како гледате на оваа изјава? Токму тоа го кажав пред да го спомене, сега он го формулираше. На 5 мај исто кажа Румен Радев, Македонија ќе влезе во Европската унија само кога ќе го искори
корени воинствениот македонизам. Кај нас нема воинствен македонизам, има македонски патриотизам. Плевнелиев пред му заврши мандатот преходниот председател, каже македонизмот е антидемократска, антибугарска идеологија кој воопшто не сме да влезе во Европската унија. И ние се надеваме како бугарите ќе бидат убедени да го симнат вето да станеме членка на Европската унија. А ја само неколку точки ќе споменам. 2012 година Германија предложи проект Европа со две брзини. 2016 година заради спречување на руското влијание во регионот, Соединените американски држави понудија план за создавање мала Европска унија. За да може Албанија, Македонија, Црна Гора, Босна и Херцеговина и Косово пред да влезе во Европската унија да ги исполнат критериумите, но да ги почитуваат политиките на Брисел. 23 јуни 2016 Велика Британија излезе со референдум од Европската унија. Овој месец францускиот председател Макрон за тие што не се подготвени за влез во Европската унија што кажа? Предлагаме формирање европска политичка заедница наместо членство во Европската унија. И од тука мислам дека реформите кои следат во Европската унија практично ќе не стават во втора разредна класа. За да не може да бидеме еднакви со тие што ја водат големите сили Европската унија. И затоа илузија да се надеваме на нешто. Нам треба соработка со сите, по сите прашања од заеднички интерес. Нам реформите не ни требат заради членство во Европска унија, туку заради нас самите. Сакав да го прашам. Она што го говорев, ги прочита цитатите, значи јас цело време зборувам за тоа, меѓутоа еве, благодарам што ме надополни со фактите. Тоа не е демократија, ова е чист фашизам. Тоа е што некој и сега некој... Дон Кихот и Санчо Панса. Ама како... Некој тоа го премолчу и на тапка по рамо вика, ајде, добро, знаеме бе, тие лоши, само одете договорете се, значи... Извинете, сакам да го прашам, колку трети земји влијаат врз креирањето на недоверба меѓу Скопје и Софија? Тука се споменува и руското влијање. Сметате дека има руско влијање на кое не му одговара? Никако во Македонија. Па ја испразнивме руската амбасада, кој има и Руси во Македонија. Во Македонија може да слушнете политичари кои зборат за руско влијање, меѓутоа никој нема да го покаже. Значи, треба, ако некое влијање има, тоа треба да има навистина факти некој, да има човек ли, да има ефект тоа влијание, од каде произлегува, кој го репродуцира, кој го врши на кои клучни места го прави. Кој ја инсталира војната 2001 година? Значи, НАТО, за кого велеше дека е терористичка организација? Многу е смешно, ја тоа го кажувам, руското влијание во Македонија е, или борбата против руското влијание во Македонија се светува на изведување на каратист на ката со невидлив непријател. И тоа е алиби, или да кажеме потребно на некои политичари за да се додворат до Западот заради тоа што еве ние сме против руското влијание бре. Никој не покажа за видете со толкава инфлуенца на европската дипломатија, на американската дипломатија, разузнавачките служби на Америка поготово кои што се едни од најдобрите во светот. Мислите дека ќе дозволат да има како се рефлектира влијанието преку политичко делување, преку организации и преку финансирање. Вие немате ни еден елемент од тие да го покажете, а ја верувам ако се појави ќе го снема за 3 секунди заради тоа што однак има реакција од оние кои што го штитат просторов од руско влијание и тоа го прават многу успешно и ние треба да зборуваме за македонското влијание во Русија, затоа што сме ги описменили и покрстили русите од древната Охридска архиепископија патриаршија. Да го чуеме мислењето на Богоевски, нова тема, минута и после на друга тема. Значи, дека нема руско влијание во Македонија во регионот е една од најсмешните работи што сум ги чул во последниве години. Од 2016 година. Ти како го чувствуваш влијанието? А секунда, само од 2016 година наамо ние немаме скоро ништо друго освен руско влијание. Првиот напор им беше насочен кон спречување нашето зачленување во НАТО, после тоа се адаптира снимато стратешка цел. Секунда ќе стигнам до тоа. Може да ме оставите да се дискажам? Нека се дискажам, одиме на друга тема. Овака, значи, стратешка цел на русите е Балканот да не биде интегриран во светот што они го нарекуваат западна демократија. Првиот чекор беше НАТО, како не успеа ги појача напорите тоа да биде невлегување во Европската унија што се гледа преку спорот со Бугарија. Сега, каде што и таму и таму. Како го гледам бугарското влијание? Го гледам преку председатели на мото
мотоклубови кои што извини, како го гледам руското влијание? Го гледам преку председатели на мотоклубови кои што се седат до Путин на настани во Београд и доаѓаат на дебатни емисии и се политички фактори. Го гледам преку етаблирани политичари од минатото кои што отворено пропагираат против стратешки интереси на Република Македонија. Република Северна Македонија дефинирана во Зени, сега да докажам тоа. Дефинирани во 90-та. Со 80 правилника е дефиниран. Со 80 правилника е дефиниран. Ке се дослушаме сега? Или едноставно ке ги изборувате вие вашите руски байки додека другите нисто не могат да кажат? Руското влијание, драги господа, го гледам преку стотиците. Руското влијание, драги господа, го гледам преку стотиците портали на интернет. Тоа е тоа. Тоа е демократската култура на руското влијание во Македонија. Кажете што имате си. Кажете кога другите ќе почнат аргументи да се очуваат, викајте погласно. Ама што аргументи? Еве аргументи што ќе го кажам. Еве го аргументи што ќе го кажам. Па јас во таа, во руското влијание, го гледам преку исключително суверена држава Македонија. И ти вели што е руско влијание? Господине Петров. Се извинувам, Михаила, стварно не знам зошто ме викнавте мене на емисија. Добро. Па за да чуете. Благодарам. Вашата пропаганда ви одговара или не? Ајде сега имаме уште малку време да поминеме на една друга тема, тоа се предвремените избори кои што ги бара ВМРО-ДПМНЕ. Веќе имаат активна блокада во собранието, најавуваат и протести на 18 јуни. Ќе успее ли Мицкоски во оваа намера да предизвика нови парламентарни предвремени избори? Петров. Ја не сум член на ниту една политичка партија. Како ќе реши парламентот, за нови парламентарни предвремени избори треба одлука за распуштање на актуелниот состав на собранието. Дали тоа опозицијата ќе го изнуди, треба да видиме. Меѓутоа, имајќи ги преди пржинските договори, се е можно, доколку опозицијата биде организирана за да изнуди од улица распуштање на собранието, како што беше конструкцијата на Мариенската влада во 2017 година. Така, Јовановски, што мислите вие на оваа тема и зошто Ковачевски не сакаше да седне на маса да разговара со Мицкоски? ВМРО-ДПМНЕ кажа дека сака да разговараат за предвремени избори, меѓутоа и за начини предлози за излез од кризата во која се наоѓа државата, па како овие две работи ќе ги направат кога знаеме дека ако се распишат избори ќе треба да има техничка влада? Нормално е оној кој што е на власт да сака да ја задржи власта, а оној што е на опозиција да бара механизми да ја собори власта и да дојде на власт. Тоа се процеси кои што нас постојано ни се случуваат и за жал во тие процеси најмногу штета трпи македонскиот народ. А колку ќе има ефекти, зошто сега се притиска, веројатно политичката клима која што тие штабови политички стратези ја развива тамо, предпоставува дека опозицијата во моментов има доволна подршка за да може да бара предвремени избори. Како тоа и колку успешно, колку се потезите што ги води лидерот на опозицијата правилни и ќе вродат со плод, треба се види. Јас мислам дека во принцип не треба се нагаѓа. Во услови каде што локалната власт е во рацете на опозицијата, а државната е СДС, треба да се има во предвид дека оние кочничарења што се случуваат сега и оние разноразни политички кошкања ќе се одразат повторно на нас како народ и тоа нема да функционира како што посакуваме. Дали Мицковски ќе успее да планираното после месец дена го убеди народот да излезе на улица, многу ќе зависи од она што моментално се прави на локалната власт, иако на мој печаток од повеќе комуникации дека има и во опозицијата, во симпатизерите и членовите на ВМРО, многу забелешки на она што се случува на ниво на локалната власт. Има незадоволство од комуникацијата со одредени
градоначалници и луѓе кои што се поставени. Не би сакал да именувам никого, меѓутоа се споменуваат, тие подобро си ги знаат. И мислам дека ако тој тренд продолжи, ако тие луѓе кои што некако се дограбиле до некоја власт останат на тие позиции така како што ги прават сега, се сумневам дека ќе се добие толкава поддршка на тие најавени протести, затоа тие политички потези, чекори што се прават, треба се прават многу внимателно и да се има информација од теренот и сметам дека позициите се тешки, генерално. Да, во моментов во јавноста има два наративи, тоа се едниот на власта, дека блокадите се бесполезни и во време на криза не се потребни. Вториот од опозицијата велат дека потребни се избори за излез од кризата. Дали Богоевски според вас станува збор за неодговорно однесување или неопходни чекори? Добро, сакав да зборам за руското влијание, малку повеќе, но очигледно дека моите соговорници се многу чувствителни на таа тема, па ќе поминеме на. Пајде за американското влијание. Дозволете да одговорам, за американското кажа. Според мене станува збор за исклучително неодговорно однесување од страна на опозицијата, сега ќе ви кажам и зошто. Во право сте кога велите дека нормално е опозиција да стреми кон власт, целосно легитимно би рекол, јас не е нормално. Не е нормално бидејќи се наоѓаме во криза. Значи имате држави широм Европа, каде што власти и опозицијата се обединија како никогаш претходно за да смисла заеднички државнички одговор на предизвиците кои што се произлезени од руската инвазија во Украина. Германија, Шведска, Финска, Полска, Литванија, Латвија. Тоа се држави каде што опозицијата и власта се обединија околу заедничкиот одговор, а не каде што опозицијата ги блокира државните институции кои што се најповикани да реагираат и ги прави неспособни во услови кои се најпотребни. Има диспаритет помеѓу резултатите на локалните избори и резултатите на парламентарните избори. Никој не го негира тоа. Ама токму поради тоа нашиот устав дели локални парламентарни избори. За да не се случи парализирање на државата секогаш кога народната воља ќе се промени на локално или на парламентарно ниво. Нас не се потребни функционални институции, нас не е потребно функционално собрание, нас не се потребни брзи и адаптивни политики кои што ќе можат веднаш да одговорат на предизвиците кои што растат од ден во ден и ризиците и заканите кои што растат од ден во ден. Зашто... А блокада на собранието тоа нема да го постигне. Зошто Ковачевски не сакаше да седне на маса, се плашили од бидејќи избори? Бидејќи наметнато е само едно барање, наметнато е само едно барање и еден услов за таа средба. Разговарање за предвремени избори и ништо помалку и ништо повеќе. Дајте да разговараме за нешто друго, јас сум сигурен дека Ковачевски ќе седнеше да разговара. Меѓутоа, кога некој ви вика на разговор и ти вика услова за да доеш на разговор е да признаеш пораз пред да седнеш на маса, како ќе идете вие на тој разговор? Зашто пораз? Значи, идење на предвремени избори, значи признавате дека владата ви е нелегитимна. Не е така. Така. Зашто? Колку предвремени значи, избори имавме во... Остете го менталитетот на Никола Груевски, што секогаш која пиарот кој му беше одговарајучи, тој си правеше предвремени избори. Зборуваме за предвремени избори во вистинска смисла на збора. Ако владата биде легитимна, секундарно ќе се промени стандардот и животот на... Не, ама ќе биде по-подготвена да реагира на предизвиците кои што се менуваат... Ако влезе Америка во војна со Русија, ние ќе се приклучиме за да го решиме украинското прашање. Значи ние веќе сме приклучени со тоа што сме членка на НАТО, господине Петро. Спротивно колку и да сакате да го негирате тоа. На волјата вие го велите дека е спротивно, ја ви гарантирам дека не. Што... Ја велам дека спротивно на волјата на народот е бојкотот на пописот. Меѓутоа тоа не беше тема, бојкотот на референдумот и бојкотот на пописот. А Петро, што премногу што ми е познато, тоа не беше тема. Премногу демагошки настапува. Значи премногу не, премногу демагошки како премногу насилнички и себично настапувате вие, господ. Со цела добро, да го прашам господинот Петров, дали сметате дека владата на Ковачевски ќе издржи до 2024 година и што доколку еве повторно ќе се вратиме на бугарското вето, Бугарија не го крене ветото? Па веќе и тоа ќе предизвика ли избори? Дуи кажа, па и од СДС има такви најави, ако од министерот за надворешни работи, кој за мене не е релевантен да го решава македонското прашање меѓу Скопје и Софија, заради конфликт на интереси, кажа дека ако не се добие датум, ако не почеток на преговорите со Европската Унија, дека ќе се оди на предвремени парламентарни избори. И јас мислам дека можни се предвремени парламентарни избори некаде на есен година во Македонија. Меѓутоа, со сите разлики меѓу нас, македонците, пород и државјанство, од сите делови на Македонија, во татковината и во светот, само Македонија е нашиот еден и единствен заеднички именител.
само Македонија е нашиот еден и единствен заеднички содржател. Со Македонија не има, без Македонија сите заедно ќе не снема. А уште Јовановски ја завршуваме емисијата. Значи, дали ќе има предвремени избори или нема да има, не зависи само од волјата на политичките партии, него зависи од меѓународниот фактор, дали тоа ќе го дозволи или не. Може би најмногу зависи од тоа. А оно што го спомна Павле околу обединувањето, опозицијата треба да ја подржи позицијата и да се обедини, е невозможно заради тоа што ставот на опозицијата е оно што се случува во Македонија, дека позицијата води погрешни политики. Не можете вие да поддржите некој што води погрешна политика по ваше убедување. И затоа сакате да го смените, и ако дојде на избори да се сменат, па еве нека има избори, кој ќе победи и нека се договорат. Тој што ќе изгуби, што ќе биде опозиција, дека ќе биде, ќе ја поддржува идната влада или идниот парламент, се што ќе работи. Еве и така нека биде компромис. 10 секунди. Ако проблемот беа погрешните политики, тогаш условот за средба требаше да биде да разговараме за политиките што ние ги сметаме погрешни, а не да идеме на избори. Се согласувам дека Македонија е единствениот именител на сите македонци ширум светот. Проблемот е што вие, така наречените убер патриоти, си земате за ексклузивно право да дефинирате што е Македонија, што е македонизам и како треба да се сакува. Вие демонтиравте државноста. Ние демонтираме македонизам, вие демонтиравте државноста и го смените името и идентитетот на народ. На крајот сме на емисијата, немаме веќе време, господа. Ја само дали ќе ми се придружиш на да ги поздравиме овие што се неправедно осудени за 27-ми. Еве, знаеш дека мислам дека воопшто не се неправедно осудени, немам намера да поздравувам никој од тие што. Ја мислам дека никој од тие што е во моментално затворено. Ова е нова тема, Ленин, истече времето. Не, немаме време, пошто бевме првите што дискутиравме на оваа тема. Следната дебата, ветувам ќе ве повикаме во истиот состав повторно во емисијата. Еве, ја сакав да ги поздравам. Ви благодарам што бевте наши гости, почитувани гледачи, ви благодарам и вам за вниманието. Се гледаме утре.